половина. И на крај, малку ли беше сето тоа, туку го ставија командантот Флорина одрот по талачот. За министер за одбрана, министер на македонската армија, против која тој во 2001 година се бора. Министер на истата овна армија, од која што во 2001 година дезертира. Министер на армијата, за чии што војници не дозволуваше да помине овој никаков закон за бранители во собранието.